nešto mislom da ti kažem, da li ja za tebe važam, koliko mogu ti značam, znam što ti ken kažeš, gde ga sreća vo mene najde, čekam da dojde vreme, da me kućneš i da me bakneš, odam čekar dva, pa se vraćam sto, oh, oh, oh. So samo jedan zbor, se vi se zmenimo, oh, oh, pa ajde, daj neka dojde, to je vreme te mome, ne mi se čeka, se ondi poleka me ubi, mojo tempera me, pa ajde, daj neka dojde, to je vreme te mome, da kažeš ti, ti samo si, da što ne. Браво, ве, Чупеве, алалда ти е. Еве ти, добре ни дойде. Добро ве најдов. За сите шо не знаете, ова е Марија Спасовска, го погодив, така е. Многу така сум со имињата, катастрофа не видена сум. Греша ми текстој на песни, греша ми имиња, се греша, ама за убо нека е нова година, е пијачката, сокчето ни тргна, зато така. Убав почеток. Да. Темперамент, а? Така е. Бо, те уби темперамент. Шо толку си темпераментна, шо те убива темпераментот? Јас цел живот сум темпераментна и кога ја правев песната, викам, леле, така сум си ја погодила, значи цела мене. Како за тебе да ја пишана? Како за мене да сум си ја пишувала. Да, како да си ја правиш за тебе. Тоа е, нема, тоа е уба работа. Кажи ми ти, многу песни до сега си имаш сама напишано, така? Сите. Освен евровизиската песна со Дарко што е работа. Браво, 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 одлично. То ми се допаѓа, пошто и јас сум таков тип, да речам. Сакам да си го правам нештото, макар и најлошо да е моја. Ама овие твоите некако, ти уште еднаш раче, си лепат. Супер е песничето. Кажи ми, нова година. Нам дека се глупи ове прашања, лабаво се вика емисијата, обично не планирам вакви прашања, ама нема врска. Каде за нова година? За нова година одлучив овој пат малце надвор од дома да прошеткам со друштво некаде во нашата Македонија, во Охрид, едно од најбавите места за мене. Браво, браво. Често си го посетувам и така некако одлучив во празничен дух да го посетам. Значи, повторно. Друштво големо, езерце, музичо, ќе одите негде специјално или така, лабаво собрани? Па имаме екипа. Планови некои, ама ќе видиме. Супер. Обично и некогаш и непланирани работи се случуваат. Најубаво ќе е непланирано. Значи, ти уствари не настапуваш годинава, си одмараш. Па јас до сега никогаш не сум настапувала всушност за нова година. Паметно. Се уште сум си ги зачувувала тие денови за мене, за време со семејството, со најблиските. Здравиот понатаму, кога ќе бидам малку по-голема, да, може би ќе го променам тоа, меѓутоа сега за сега се уште си ги уживам овие денови, баш онака по кејф, по срце и душа. Убо си правиш, да ти кажам право, не брзај, пошто не пропуштеш ништо, хаос не виде, не секојаш за нова година. Јас секоја година сум по патишта, денски, навечер, настав, журка, ова, она, и кога ќе дојди втори, трети, веќе нити глас имаш, нити снага имаш, ништо, и затоа годинава и јас ќе си одмарам, да ти кажам право. Е, паметно. Нема полу, са, фамилијарен човек сум, са, треба и жената малце да одмори, не може јас вака на свирката, а седи ме чека негде во некој ќош, нема смисла. Добро, доаѓа нова година. 23-та, како ја осеќаше 23-та? Глупи прашања се многу, ама ете, таков е ден од денес за глупи прашања. Многу ми беше убава. За мерака. За мерак ми беше. Би посакала барем поло од оваа година да ми се оствари до година, би била пресрекна искрено, преубави работи ми се случуваа. И навистина, мислам, не би рекла ни еден лош збор за 2023-та, некако така ќе си остане у календарот со срценце. Не. О, некако заљубено ми звучи, ама ајне теги имам на таа тема. Има време за тоа, ќе пишат новини и такви работи. Рано ти е уште за такви некои скандалозни објави по новини, како што па не, да не сум ја скандалозна лично за да има. Не веројатно сме... и никогаш нема да дадам некои причини за тоа. Повеќето и не сме, ама обично така сакат да пишат луѓето. Така е, нормално. Долу мислам... често знати да се измислат нешто, само битно се пише. За сите јавни личности понекогаш не нормално се... Така измислуваат некои работи, сега за сега се уште не сум се соочила со тоа, така што не ме коби. Ништо страшно, не иќ без гајле, прво ќе ти види чудно, после да си речиш, ај шо сакат нега пишат и тоа е. Така си е. Кажи ми, 24-та година,
колку полниш 24-та? 19. Ама има време за октомври сум. Е, супер. Кажи ми, што ти се планоите, многу глупо, леле, колку глупо прашање денес имам. Што ти се плановите за 2024-та година? Па 2024-та година ќе се запишам на факултет, ќе завршам средно образование, ќе се спогувам со учениците. Јас терам два паралелни животи, мислам, сега сум во вакво издание и ќе завршам тука со емисија и за тест ќе учам. Тоа е, мислам. Така си ода тие работи. Сите сме биле таму. За сега. Да, 2024-та размислам за понатамошното образование, тоа ми е, ете да кажам, цел. За таа година успешно да се запишам таму каде што сакам. Имам веќе некои планови, меѓутоа да не откривам ништо пред време. Нели нормално се случува, може нешто да се промени. Но сакам да си продолжам квалитетно со образованието, затоа што мислам дека тоа е една од најважните работи. Ме сече во следното прашање, ќе те прашам, па кај планираш, ама ајде ништо, не те гибам, планирај си, не откривај, имаш време. Секако ќе откривам, кога ќе бидам 100% сигурна, меѓутоа сега може да не испадне така како што очекувам и нормално сега паметно. Да не се побивам за џабе после. Обично луѓето велат немој да откриваш премногу, терај си ги планоите и уживај. Јас сум човек што збора многу, затоа обично многу пред време ги кажвам работите и после може па да нема така се случи. Па јас така бев порано, нормално не бев доволно така искусна. Ко беше и малеч. После ми беше криво за се што сум кажала и некако во последно време многу се сечам. И во однос на зборување и се велам ај пополека да се збора, може ќе ми текне нешто да не кажам. Наместо да кажам нешто ти кажам алал да ти мене уште не ми текнува така, почнам да правам, ама здравје има време, јас сум малку ќе пораснам некој ден, ќе биди. Кажи ми дали сакаш да направиме некое друго песниче вака новогодишно, поке нам на музика ме тера некако расположение. Па може. На пример нешто повесело, што би направиле повесело? Нешто повесело. Македонско нешто. Нешто, не сум твој тип, нешто такво. Или да добро, гост... само жена ми е мој тип, ама са нема врска. Песната мислиш, може, песната може. Само да имавме ритам од негде, бака. Па не знам ова... Нема, ова е само... Ова е клавирче, нема некој... Хеликоптер! Хеликоптер! Му се запна кабелот на хеликоптер. Ајде, добре дојде. На време стигна, добре, со историјата за Рошик, да ти кажам. Кабелот со вери. А, браво. Една секунда, уште една. Тука сме. Сега мислам да ти кој. Ајде, добре дојде. Добро ме најдов домаќина. Ај, си е дома. Си Арен. Арно, уго, кај. Јас мислев порано ќе дојш, ние зафативме емисии, ти со мајстори изгледа за глави. Мајстори до последно, рачувам во недела ги ангажирам луѓето за грев. Не замерак, пред новогодиш. Тома си на место со фамилите, јас со мајстори, ама се направи плочки. За недела таман. Новогодишно. Таман. Брат, нова година луѓе ќе ти дадат, мора плочките и наместиш како? Абе, знам само што можеш и други денови, ама е другите денови со мајстори. Знаеш како битно чешма да работи, плочките не е страшно. Точно. Е, така, шо рековме, не сум твој тип. Може не сум твој тип да направиме? Па, ајде. Ајде. Од каде? Ако сум твој тип, извини, ама... Ето са да ти оречам, тама ништо сам ми го спушти. Од каде? Од каде? Од... Може. Може од... Ајде да видиме дали одговара. Да. Кој беше? Да си почнам јас, а? Може. И како спијам во твоите скутови, јас фантазирам. Ме предизвикува. Да, далечина јас фантазирам. Вечерно небо и полна месечина јас фантазирам. И дури не успеам да те имам фантазирам. Не сум твој тип, ја знам, ама нема да пропуштам прилика. Како спиеш во моите сонови, да им фантазирај.
нема да пропуштам прилика. Не сум твој дивија. Hvala Vatule. Hvala što nekako stikra na vreme. Posle su me storite, ama dobro, nema da. Problem. Sam. Ne be, nema gre, taman si. Ubo helikopter, da ti kažem te, Arno, helikopter ću imaš. Su se kočnici i Arno se fatih na ova. Od ja ne se fataj, še ništo ne pravime. Od ti skroz pojnako će zaminaše emisijata, te počekno od i politiki. Nemoj, nemoj na nova godina politike. Po, по социјалните е тоа. Каде бе? Па со мајстори? Ако помини па последње направиме некоја. Може. Благодариме. Дечки, тоа беше Огнен Димовски бокс битер, бикс, бик, бикс, бит, боксер, бокс битер. Ку знае шо е, не знае и тој. Со мајстори е битно. Марија, многу го си легна ова песна, да ти кажем право. Ја развеселивме нова година некако по со време. Кажи ми сега, шо... Леле, овие прашањата денес... Што планираш за 2024-та? Хаос, тоа го прашавме. Нови? Да, тоа го прашавме. Кажи ми, дали пишиш некоја нова песна сега? Пошто си заљубена, што теми вака те инспирират постојано? Еле, само кај го извади тоа? Не знам, нешто срцињат 2023-та ми спомна, види, така некако ми дојде. Па види, љубовта не е само за спротивниот пол, љубовта е за пријателите, за семејството, за хоби, за сите хобија што ги имам, за секој не... За себе пред се заборавив на прво место, е! Видиш, браво, браво. Јас уште не знам да се клам на прво место, ама ќе научам. Епа, ја само битно ми текна, мислам. Тоа е да ти текне за себе. Јас да ти кажам право, жената клава на прво место, таа ме клава мене и после некако се компензира работата. Па и тоа не е лошо. Да, треба си погодиш човеку, иначе другото после лесно е. Па си пишувам, да. Имам многу, многу, многу да бе напишано, само се чекаат на ред. Предпоставувам и ти знаеш како е чувството. Значи, милион ги има. Од тажни до среќни, до весели, до се има. Како ќе ти се погоди? И за нова година, и за бадник, и за се, за лето, за зима. За мерак, за секоја душа по нешто. Тоа е непишано правило, значи кој прави некој музика, обавезно има милиарда песни напишано. И здравје Боже, некој лето 2040 онаму ќе стигнат на ред, не е страшно. Па добро, реално за да се погоди нешто мора повеќе да се направи, да не може секогаш не е. Добро, не е правило, меѓутоа потешко од прва да се погоди нешто. Секогаш е добро да си има опција Б, С, А, Б, Ц, Д и натаму. Нас, ние што си ги правиме темите, пошто претежно ги пишиме од лични искуства или од нешто што сме виделе или чувства или што и да е, обично сите теми ни се мили и сега ќе направиш песната и тебе ти е уба, пошто ти ја имаш правено, пошто од нешто твое излегло, знаеш. То не значи дека сите песни треба да излезат, ама па на крај на ден и не е правило. Јас се вежбам искрено да ти кажам да пишувам и за работи што не се поврзани со мене. Пошто сфатив дека и у тој свет се кријат многу работи. Дефинитивно. Еден период мислав дека имам кажано се што ми лежи на душе, викам леле зашто да пишувам сега, се кажав веќе, и викам чекај ќе си размислам нешто да си измислам, знаеш. Да, не може се од тебе да излезе. Да, ти да не. Види, имаш време, значи сам со текот на годините ќе ти се нормално, дешават многу така работи така и ќе пишиш уште многу работи. Овие животните теми се претежно теми што немат крај. Да, да. Ама како и да е, стално е убо да можеш да го направиш, да го смениш начинот на работа и на функционирање, пошто не можеш да знаеш утре ќе ти поварам јас песна или ќе ти повара Огнен кој заврши со месторите, не е битно, ќе можеш за него да напишеш. Јас многу често се случувало да сакаат луѓе да снимат песна и седнуваме и правиме муавет кафе, лични работи, ова, она и на крајот кој ќе дојди, кој ќе заминиме, кој си одиме, аз веќе го знам како личност од прилика, пошто сум емпат и го знам како чувствува и седнувам и го правам нешто и го пуштам и стално добивам некои повратни повези. Ти не си нормален, откај знаеше, са тие не се некои песни што се јавно обелоденети, да речам, или изваени се уште. Ама кај и да е, неколку се прикрај, така што полека-полека ќе почнат да излегват. Хајде, ќе чуеме. Да, така што ќе видиме, може да сум ги погодил, може да не, не знам, ама убо е да можеш да влезиш во филм. Треба да се менува нешто, цело време треба да се менува,
Просто досадува и на мене ми досадува едното исто да го правам цело време. Мислам, Хераклит били во светот влада е вечна промена. Јас стојам до тоа. Ништо не е вечно. Мудри мисли, мудри мисли. Добро е, добро е. Кажи ми, шо инструмент чиња свириш? Те гледав преге на клавирчето си седна... Да, свирам клавир. Па некаде 5-6 години така. Почнав аматирски само, па после нешто тетка ми, бидејќи таа пианист помагаше и... После некоја година, да речем, со незе, сама ситирам, го користам исклучиво за правење на музика. Mm-hmm. Инаку вака не сум баш специализирана за вакво. Излези некој ден како Аца Лукас, так, со Сайзеро и свирчеш? Не, мислам, способна сум за тоа, сакам да кажам дека не ми е во прв план свирењето, туку само како придружба си го користам за создавање. Баш... А пред да се соочам со пијано, свирев виолина во нижо музичко. Меѓутоа, сплет на околности, остави виолината, спие со години и многу ми е жал искрено, затоа што имав една таква желба да свирам. Ама ете, обично се случуваат некогаш некои работи да ти се пресече желбата, па после да ти е криво што си престанала. Ама ете, може некогаш повторно ќе се вратам, само што сега имам се заборавено и треба ептено нака од нула да почнам за... Ништо страшно, не ич да не се сегираш. Ке се вратам брзо. Баш за тоа сакав да те прашам дали имаш школа музичко некакво или буквално се ти е само... Имам школа, имам школа, меѓутоа не го завршив. Бев до некоја 5-6 одделение, ама има музичка основа, тоа е многу битно, знам да читам ноти, знам се во однос на теорија, солфеж, сите тие основи ги имам, така што не би било тешко доколку продолжам со нешто такво да се занимавам. Супер, супер. Иначе брат ми исто свиреше виолина и остај по некое време. Се случуваат сплетни околности, особено во музичките училишта, не знам зошто. И не знам оти баш за виолина е тоа приказна. Па може има некоја си приказна, ама да може јас не сум таа што треба да каже. Не е страшно, ајде, не мора да откриваме се. Мислам, мене ми е јасно колку е сато. Тебе ти е јасно. Да, само не мора да откриваме се. Денес сме тука за славење доедени. Да не сааш нешто не отсвириш или сааш јас да отсвирам нешто да испееме со клавирче малце да смениме од ова. Да не биде кај джабе го носе. Па знаеш, ти имам чуено како ја свириш ова Калиопи месечина. Месечина. Да ајде да видам дали ја знаеш. Месечина, дали уште ја памтиш? Не бе, таа Дино Мерлин беше. Опа, се расклопи. Нема гајде. Тука е. Да си го земам микрофонот, ти не знам како му зборам. Да, малце. Нема врска. Ништо страшно. Иначе, не знам колку знам да свирам, нижо музичко имам клавир, немаме пеење во битола, ама да ти кажам право после нуја само за продукција го користам пианото и некако кога ќе дојди вака за свирење за пеење, малце сум како изгубен германец, ама ќе се потрудиме сега, ќе видиме, чекај само малце да се наместиме. Шо ќе се местиме, не ќе пејам јас. Да. Од кај сеаш да... Па од таму. Сам строфата е дамо. Така ли беше? Сама, сама ноќва падува ми, никој не ме запира, јас немам кого да го будам, осен соно на мој ваперница, код звезди осамени, испратени негде на пам. И никој од нас, никој не може да ги види. Ко птици бескрилни, носени со ветрови без глад, јас би се вратила, за да ти кажам. Само си ти, месечина, од ова небо што ме покрива. Само ти и никој друг не ме прати во далечина. За еден здив, за еден сон, за мене малку е потребно. Значи ти ме не пепел да спорта. Партал ги направи, ако може.
Сама ноќва падува ми никој не ме запира, јас немам кого да го будам освен соно на мојва перница код звезди осамени ни спратени негде на па. И никој од нас, никој не може да ги види. Ко птици бескрилни, носени со ветрови без глас, јас би се вратила, за да ти кажам. Само си ти месечина, а това небо што ме покрива, само ти и никој друг не ме прати во далечина. За еден здив, за еден сон, за мене малку е потребно, плаче ме не можам без тебе. Ја погодив ме, ептен. Аплауз од публиката што не постои. Че да си го вратам сега микрофон. Па си ја памтал? Да ти кажам право, може и загрешив негде, ама се враќа меморијата, не е страшно. Не е страшно. Музиката е како, како точак возење. Знаеш, ке подзабореш, ке се качиш по некој време на точак, од малце ти... Ке се сетиш веднаш. Да, полега, полега се враќа, не е страшно. А, дали некоја си имала желба да научиш некој друг инструмент? Пошто јас се познавајки се себе си, не можам да видам инструмента, да не пробам да не свирнам нешто на него. Таков сум едноставно, ме интересира се што е врзано со музика. Бев самолка гитаристка. Едно време мајка ми се зема една гитара, не ја чипна, и време беше јас да чипна. Нормално, мислам така обично. Гледав на YouTube некои си туториалс, такви ствари, сај малце англицизми користам, ќе ми простат. Нема гајли. Туториали, на видеа како да се научи. Меѓутоа, некако немав некоја си многу големо време, па си го заменував со свирање на клавир, тоа време што ќе го најдам, и така некако си остана таа желба. И што знам, некако повеќе се замислам пред пијано, отколку со гитара во рака, но не значи дека понатака не би... Мислам дека ми фалеше професионален пристап. Повеќе, ептен бев онака аматер, и така и аматерски си ја терав цело време работата. Ама ако со некој сериозно нака почнам да си земам часови, мислам дека ќе усовршам за брзо време. Па имаме доста добри професори по гитара. Иначе јас сум само гитарист, баш се ако рече самоука гитаристка, си викам чекај малце, јас сам се научив вистина. А јас исто свирев пијано цел живот, настапував со пијано, имав едно мало сајзерче диџејско да речам, и со него обично лупер пијано, тој праиш тука звуци нешто, битбокс, како колегата што дојде со мајсторите. И лупој некој ритм и чуда, свирев, пеев, ама ако ќе спомни сајзер на луѓето на свирки, одма ги асоцира на синтесајзери, на Аца Лукас и на Српско, на XU. И кога му кажеш и кога дојдиш со такво малечко, сите се кажа, шо е? Знаеш, не се навикнати на таков пристап кон музиката, и ти можеш да праиш кузне какви перенди на моментот, ама нив не ги интересира. Нив ги интересира, чаше ломим, руке ми крваве да слушнат. И зато реков еден ден, реков сега ќе ќе си купам гитара и ќе почнам со гитара да свирам. Знаев еден акорд, два, три, небитно, ги најдов другите, најдов начин како да свирам, и седнав со гитарата, купив гитара, седнав и тоа купив во среда. Во четврток имаше роден ден на наша радиостаница и одиме директ таму со Наде Талевска, поздрав до Наде, и слуша некој од пејачите, и одиме попат, му викам, јас луѓе гитара прв пат во животот свирам. И ме гледат такви збунени, да вика, ти добар си, вака, како прв. Готово, реко, Филип, во огнот ќе рипнам, или ќе изгорам, или ќе свирам, па просвирев некако. Така што јас би те советувал са
мислам, не мора ме слушаш, али чисто информативно. Да, извадам од под кревет. Да, пробај, мислам, има начини на кои можеш полесно. Единствена работа што треба да преминиш, кога се работи за ваков инструмент, е, како се вика, моториката. На, па мене ти... тоа ми беше тешко. Да. И ако не вежбаш, нормално дека се е тешко. Мислам, не само свирењето на инструмент воопшто, за спорт, за јазици, така, за било што. Ако така не се вежба нешто, е, сега, не е ништо лесно. Ваквите инструменти, гитари, виолини, со жици, малце ги прат прстите. А и тоа многу ме боле. После, прстите после и... допирот не... ќе биде малце... разочарана од како ми личат рацете цели испукани и рекав ај баталиова некогаш понатаму со ракавици. Да, да, од женска гледна страна да го разбирам моментот пошто нормално се. И реално вака јас во моето секојдневие ретко знам жени гитаристи. Во главно ме да, има машки инструмент да, повеќе. Има, ама неќат да си расипуваат прстите. Да. Виолината исто така има многу што држат тука, па има да, тука мака. Како и да е, пошто тие се... Виолината е понежен инструмент. Да, ама сепак, знаеш, првите часови се едноставно клаваш да, и ја држиш и мора да се навикне тука. И малце е терсене, ама тоа... Терсене е, терсене. Луѓето не знаат за маките што ги имат инструментите, мислат дека само излегваш, свириш, пееш и така тоа е, тоа никому ништо, Господ ти дал дар, за да сакам да ја правиме муавет овие работи. Кажи ми, дали има некоја соработка што ја имаш направено последно со некој или дали би има соработка што би сакала да ја направиш во иднина со некој пејач, инструменталист или што и да од Македонија? Па, последно нешто што направив, соработка и што ми е најдраго на целиот свет беше преработката на Ујвардаре Македонски со Николче Мисевски. Значи, тоа ми беше да работам со Николче една огромна желба. И преку проектот Македонија во срцето носиме, каде што се преработија 12 наши прекрасни традиционални песни. Ете се случи јас да направам една преработка со Николче и Ој Вардаре се слуша на големи врати. Браво, браво. Многу ми е драго навистина за таа песна, пред се бидејќи сум преголем љубител на Вардар, пошто бев ракометарка пред одлучам да се занимавам по професионално со пеење. И така една неостварена желба и љубов кон ракометот некако ми се браво оствари сега преку преработката за Вардаре. И Ептен се најде во песната, многу емотивно си ја испеав онака за душа и мислам дека тоа и го препозна публиката со тоа што ден денес еве песната летото се објави, значи речиси пола година објавена, ден денес браво ми стигаат пофалби, ја слушаме, браво. И мислам дека би направила нешто такво повторно. Може би не сега, меѓутоа понатаму дефинитивно би го повикала Николче на уште една соработка. Па види, секогаш е убаво кога се преработва нешто наше македонско, да, нешто особено кој работиш со некој Николче, иначе битолчанец, наше дете. Ние со Ламби со компанија Битолче си го викавме преге. Така што поздрав до Николче, може да и ќе ни се приклучи од некоја страна тука, не знам кај е, тука е негде во близина. Некаде, а ете го, да, го најдов. А овој супер е тоа, супер е. И ние едно време имавме Оган го гори Брезово испеано, пошто со Брезово се моите по потекло. Ама тоа беше одамна, треба да ја направиме уште еднаш и убаво е да се преработват такви музики. Кажи ми, дали има некој освен Николче со кој би соработвала и како, мислам, слабо има соработки во Македонија. Во однос на дуети? Да, дуети, мислам, било како и како продуценти, и со пејачи. Оти мислиш дека има, дали мислиш дека има малце соработки, шо мислиш дека е проблемот во таа приказна? То ме интересира, стално ги прашвам луѓето, пошто ретко има, ретко гледаме последно дует. Да. Мислам дека соработките се еден од, не да кажам најлесни, меѓутоа најефикасни начини како да се стигне до поголема публика, затоа што повеќе артисти се спојуваат на едно место и нормално е дека кога неколку делови од публиката ќе се спојат, така, публиката се шири. Така. И мислам дека треба да се прават соработки повеќе. Тоа е едноставно полн погодок и за двете страни или повеќе страни, зависи за што станува збор. И имам размислувано искрено на таа карта. Имам споменато претходно дека е, за мене идол на за сите времења, за се, ми е Калјопи. И може би малко сега за сега не остварлива желба, но во перспектива би сакала да направам нешто со Незе. Меѓутоа и на страна Незе, мислам, таа е на вистина голем залаг. Би прифатила соработка со
речи си цела естрада за тоа што реално треба да се создаваат вакви проекти за да се создава нели нова македонска музика, да се слуша едноставно македонската музика, да се дава поддршка за тоа. Може би да не се изолираме скрос од другите видови на музика, меѓутоа мислам дека треба да се ја цениме и почитуваме повеќе нашата. Така си. Во последно време сите сме свесни од каде доаѓаат вибрациите. Дефинитивно. Тоа што се слуша. Така што мислам дека дуетите би биле навистина она што ни фали и што треба повеќе да се создава. Дефинитивно. Значи еден апел до Калиопи. Се знаеме одамна. Јас не сум човек што бара многу, но ете чупето едно дуетче, направите ми сам. Не, супер јас, ке дојди, таман ке види. Калиопи, за жал, се уште нема во живо запознаено, меѓутоа виртуелно е за тоа што живееме во таков свет, во такво време. Се имаме видено така виртуелно. За време на короната таа имаше организирано еден како онлайн направар. И јас и се пријавив, пошто голем фан. И е, викам, ајде, ќе се учествувам во надпреварот. Си пуштив некои видеа, таму имаше некои си. Работи кои што треба нели да се пополнат видеа од таа песна испеана. И јас си отворив нешто на клавир. Испадна тоа да било да треба на матрица да пеам ја на клавир, си отсвирав и ми рекоа, ајде ка те ставаме ревијалниот дел ти од менеджерскиот нејзи тим. Да, да, да. И викаат, ако сакаш, отсвири, мислам, отпеј си уште едно видео. Ајде ке отсвирам што, ке отпеам уште нешто. Не губам ништо. Енака, да, да, да. Последниот ден беше тоа. Ако трае, еве, до 3. јануари, јас на 3. јануари во 10 часот снимам. Секогаш е така. И добро, во третата, четврта недела, не знам, имаше некои делови од тоа надпреварување. Последната недела, финалист. И гледам Марија Спасовска. И сите финалисти имаше лайф уклучување на Инстаграм, на незиниот профил. И така јас видов дека сум финалист и си чекам дома пред телефон да ми се јави и ајде ме побара во лайвот. И се јавивме и така се запознавме, всушност виртуелно. Супер. Значи, ви у ствари се знаете веќе лично, само виртуелно. Се знаеме така, но не во живо, да. Супер, не, и... ке се погодите, сигурен сум. Ми рече, Марија, ти беше на детска Евровизија, ти си моја колешка, да. Ти не треба да си во надпреварувањето, ти биди домакинка со мене. И тоа, да. Јас бев шокирана, значи, таква чест ми направи тогаш на мој, не знам, 15 години, 14, не ми текла точно така колку имав за време на короната. Меѓутоа, ете така, од тогаш, мислам, и многу одамна, пред тоа, меѓутоа, си трае таа љубов моја. Така еднострана, двострана, не знам каква е. Сигурно е двострана. Двострана. Абе, види, американците имат една изрека, што вика, вистинското го препознава вистинското. Real recognize real. Така што, сигурен сум дека има препознаено талентот, се има видено во тебе на млади години, затој биднала таа комуникација и мислам дека ќе се оствари понатаму и желба да твоја за соработка и се. Да направим уште една од неа, шо викаш, песна. Од неа? Да. Шо пееш вака од неа нешто? Шо... Па, дали ме сакаш? Јас сам жена, ми ја сакам, ама може песната да ја направим? Е, сега сите песни така ми ги врти. Морам да се ја поздравувам жената, оти сретна жена, среќен живот. Така е. Америчка. Така. Е, сега, не знам што ме спомните дали заврши ако дојди. От кај беше песната? Е, не знам. Ето сум, ето сум. Ајди, от кај да патиш, ке се уклопиме. Браво, добре дојди. Добро ве најде, пак. Пак? Ајде, пак. До кај се плочките? Прикрај сам фугите уше малце. Фугите? Ќе биде завршено. Ај, пати за фугата, јас ке дојдам, ке ти поможам. Тамани и она и се што треба. Од се натам ќе се параме вратот и грејата луѓето ги остат за нова година да касна дома. Ви. Си имаја други планови. И си касна кај тебе. Со мајстори бе, и ја со мајстори, сите со мајстори. Со моето стори. Мајстори. Мајстори. Одлично, одлично. Од каде да почнеш ќе истираме? Може да се почне од... Сум била секаде на свет, сум видала баш се. Искрен, тебе нема никаде. Да има само една звезда на небо, ти би сторил пет. Се што возможно ти правиш, право чудо е. Дали ме сакаш или ме посакуваш? И не толку важно ти ми се допаѓаш. Дали ме сакаш?
ti lažeš, sam si veruješ. Da ima samo jedna zvezda na nebo, ti bi storio pet. Ajde, dosta. Veš, zastanav, oti mi dojde poznato nekako i svikam ova kako da go svirev denes. I vistina go svirev so Aleksandra, ja nema prege. Ama nema vrst kako. Ubo je pesna da ja napravime pak. Daj da napravime nešto drugo. Ajde od naša Tamara nešto. Može. Vidiš i Tamara, treba i so Tamara je na soravotka da napraviš. Tamarče, to je super. Što da napravim vam ne. Ajde 1003. Kaj veš je taja? Е, Виктора сега. Ти си иллюзия за среќа, поезија под свеќа, извезена без душа. Е, два, три, и... Ти си иллюзия за среќа, поезија под свеќа, извезена без душа. А ја со спорови ти спијам, во мисли ти се пијам, сакам да е така, но не верувам. Кажи кој си ти, дали се Јулија, и три се саво. Сега шо оде да направим, одмаѓа ја префрлиме. Аужен рефрен. Е, два, три, и... Кажи кој си ти, дали се Јулија, и три, срца во харем, и зарем, сум една од ни. Дај отвори ги, твоите карти скриени, има ли љубов, или казна си ти? А, браво, го запетла се спакова. Е, добро, брат, тој испрати ги мајсторите ти, ама ќе се вратиш после уште еднаш, пошто имаме и со тебе тука еден муавет да направиме. Направиме некој песниче. Не, бе, за карање, не, а, не, за, таков муавет, за забава сме тука, не, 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 не. Уживај, ке се видиме. Поздрави ги мајсторите, речи му шопија тука. Здрави, живи, со здравја се горат дрвата. Фала многу, се гледаме, бате, поздрав. Е, па мислам дека уба емисија направивме, а ти кажам право. Пала ти шо ни дојде вака новогодишно да ни ја разубаиш и да ни ја развеселиш малцева просторијата и телевизијата, а и етерот. Како е ли ке стигнам до Охрид сега, ке видиме. Немаш, гајле, полека само попат, не знам кој ќе ве вози, значи не брзе, сега се направив ко татко ми, не ке брзаш по патишта да ќе пазиш под мрзнато, не ке кочите нај, така натам. На стража полека. Да, да, скроз. Фала ти уште еднаш, убаво си поминиш за празниците. Фала многу. А ние пак треба се дружиме вака и треба правиме поке вакви дружби, поке соработки, затоа направивме оваа емисија да си лабавиме тука за да излези нешто понатаму и да си ја промовираме македонската музика. Супер ти се песните, супер ти е соработката со Николче и пада напреши со него уште една, пошто топ е то. Така што фала ти, супер, убаво да си поминиш за нова година. Фала, и те чекаме пак. Исто и ти убаво да си поминеш за нова година. Јас многу убаво си поминав вечер со ова прилика, атмосфера и сакам пак да ви гостувам дефинитивно. И ќе ни гостуваш, ќе те викниме со Николче, ќе договорите и ќе средиме. Не е проблем. Тука е. Фала ти уште еднаш и се гледаме. А дечки, ние сега ќе почекаме Огнен да се врати. Валјда ќе заврши со мајстори, да не знам шо прај на 31-ви со мајстори, ама ако нешто има, ќе ојме, ние ќе му поможиме од тога, се собериме екипно и ќе средиме, па таму покрај плочките може ќе маниме некој песниче, ќе видиме. Се враќаме за кратко.